мора јавноста да ја потсетиме во еден временски период кога се вработуваа лица во државната администрација, замислете, на лотарија. Ај, кажете ми каде има таков пример во државата? Остете, затоа направивме шарена револуција, затоа ги срушивме, оставете, не се возете на тој воз. Кој направи амнестија и кој се договараше со Муковски и компанија да бидат, не, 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 ве прашувам, ако сега го префрлате фокусот на дискусијава од овие вработувања во тоа што се случува и дека ви се враќа груевизмот. Вие го враќате груевизмот. Со овие. Не, не, ги губите. Сега да ви кажам. Слушај, тоа што ви се враќа груевизмот, тоа сте апсолутно сами виновни. Вие здраворазумскиот свет го нарекувате неутровомарана. Вие не нарекувате дека ние сакаме да го вратиме Груевски. Напротив, ние сакаме само функционално општество во кое што секој човек чесно ќе си ја заработува платата и ние затоа бевме во првите борбени редови против Груевски и затоа му направивме револуција. Ајде, и затоа Груевски е таму каде што е. А тоа што се враќа сега, груевизмот, ви се враќа заради тоа што се пазаревте за најситни работи можни.